Хонда ги изненади присутните на годинешната недела на модата во Милано, каде ги претстави различните видови на мобилност кои компанијата ги нуди. Претставник на автомобилите беше токискиот концепт Сустајна C, за кој при проектирањето е водено сметка да биде направен од материјали кои нема да ги загрозат постоечките ресурси. Како пример се наведува користењето рециклирана акрилна смола, а и ткаенините во него се изработени од употребени репроматеријали. Панелите на каросеријата, кои после помали удари може да се вратат во првобитниот облик, имаат висока отпорност на атмосферските влијанија и минимално се деградираат со текот на годините. Заедно со овој градски електричен модел со изглед инспириран од минатото, во Милано допатува и малиот концепт моторцикл наречен Покит, кој може да се смести во багажникот на возилото. Поставата заокружи новата верзија на популарниот скутер SH 125i, чии полутранспарентни облоги се направени од специјална пластика за чие производство се емитува 9,5 одсто помалку јаглеродиоксид.